Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Заедно со Министерката за култура постојано сме во комуникација и сметам дека тие последни, да кажеме, 12, 13 години, каде што се обидуваат да воспостават механизми на присилно, да кажеме, индоктринирање на учениците со одредени содржини за да се зајакне нивната националистичка побуда и став, беа погрешни и создадоа нешто кое што денеска го гледаме, а тоа е поделба помеѓу граѓаните на многу нивоа, не само по етничка основа, се делат по партиска основа, по тоа дали живеат во град или во рурално место, и таа тензија може да се намали само со прикажување на позитивни концепти на тоа дека почитувањето на другата култура, почитувањето и учењето за другата култура или етничка заедница или друга возраст или место на живеење, може да не направи посилни како држава и дека тоа ни додава вредност, не ни ја одзема вредноста. И мислам дека низ курикулите, низ наставните содржини, низ дебати што треба да се случуваат заедно со Министерката за култура, ќе успееме да создадеме чувство кај сите граѓани дека припаѓаме на една држава и дека ние сите заедно треба да се грижиме да оваа држава биде што поквалитетна и да создава што поквалитетни кадри понатаму.